слоган, како што можевте да видите, „Верувам во Македонија“, затоа што така од срце чувствувам и во мене длабоко тоа е вткаено. Затоа што сум јас тука роден, тука сум пораснат, тука се школував, ја сакам мојата родина, мојата татковина, Република Македонија. Најповеќе од сѐ. Референдумот за независност во Македонија се одржа во предвечерието на распадот на СФРЈ. Волјата на народот за самостојна држава беше потврдена со декларација за прифаќање на референдумските резултати на 8 септември 1991 во Собранието на Република Македонија. Освен заслугите што ги има партијата за создавањето на оваа наша држава, таа веднаш ќе ги нацрта и патеките на Република Македонија во однос на надворешната политика. ВМРО-ДПМНЕ беше првата партија која побара со декларација меѓународно признавање. ВМРО-ДПМНЕ беше единствена партија која ја отпочна меѓународната активност за признавање на самостојна Македонија под уставното име. ВМРО-ДПМНЕ беше факторот кој ја согледа дотогашната погубна економска политика во однос на српската економија и започна агенда за исфрлување на југословенскиот динар и создавање на самостојна македонска валута. ВМРО-ДПМНЕ е исто така и прва партија што предложи декларација за членство на Република Македонија во ЕУ и има сила да ја исполни таа задача. Ние Македонците сме мирен народ. Секогаш и на секого сме спремни да му помогнеме кога му е најтешко. Ниту еден Македонец не го посакуваше тоа што се случи во 2001 година. Но никаде и во ниедна земја во светот никој нема да одобри и поддржи терористички акции. Света должност е на секој човек да ја брани својата татковина. Сакам да се заблагодарам за поддршката што Владата на Република Македонија на чело со премиерот Никола Груевски ја пружа на мене и на моето семејство.